Жешкото време продолжува и во наредните денови со сончево време и температури кои ќе се движат до 39 степени. На места, дневната температура ќе надмине и 40 степени. Синоптичарот Вилем Поповски изјави дека голема промена ќе се случи в недела, кога се очекува стабилно време со пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а на места ќе има и појава на град. Понеделник, температурите постепено ќе опаѓаат, а во среда се очекува поизразено заладување, со максимални 36 степени и попладневна облачност. Предпладнево времето е сончево и топло со мала до умерена локална облачност. Дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец. Релативната влажност на воздухот е 37%. Времето денес ќе биде сончево и многу топло со мала до умерена локална облачност. Ќе дува слаб до умерен ветер од југоисточен правец кој на места долж повардарието повремено ќе засилува. Максималната температура ќе биде во интервал од 33 до 39 степени. Утре и во сабота ќе биде сончево и многу топло со мала до умерена облачност. Дневната температура на места се очекува да надмине 40 степени. Во недела и следните неколку денови, во попладневните часови ќе има локална нестабилност, проследена со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. На места ќе има услови за невреме со силен ветер и појава на град. Температурата ќе биде во постепено опаѓање. Па имаме намалување на температурите, постепен пад на температурите од понеделник, кога максималната ќе достигне до 38, вторник 39, но среда веќе ќе падне максималната на 36 степени, значи ќе биде за неколку степени. Во источниот дел од земјата, услови за врнежи се очекуваат во понеделник во попладневните часови, кога на места ќе има изголемена облачност. Во источниот дел на Македонија не се очекуваат врнежи според сегашните параметри, тек во понеделник има во попладневните часови услови за врнежи од дожд. Во вакви топли денови, препораките се да се избегнува престој на отворено во најтоплиот период од денот, да се носи капа и да се внесува повеќе вода и течности.